Новинарството е богата професија која што нуди многу можности да се биде активен чинител во секојдневието на луѓето, во моето и на сите граѓани на оваа држава. Нуди креативни интелектуални можности, нуди можност за, нели, секојдневен различен пристап кон вашата работа. Не ви овозможува, нели, да седите од 7 до 3 на шалтер во некоја банка, но во секој случај вашиот живот станува покреативен, позанимлив и поинтересен. Од што се плаши еден премиер или еден претседател или било кој политичар? Од новинарите. Кога спроти него стои новинар за кој што не знае какво прашање му има подготвено, политичарот е уплашен, затоа што не знае каква афера ќе му извади или некаква злоупотреба, некаков таен политички договор. Тоа е тоа што ги плаши политичарите и тоа е новинарството, тоа е убавината и моќта на новинарството. Бевме принудени 80% од луѓето кои што работат во нашата екипа да ги земеме од други медиуми, на пример од кои што работеле или од радио или немале никакво искуство телевизиско, па да ги обучуваме ние во телевизијата. Не знаат како да ракуваат со камера, не знаат што е монтажа, не знаат како да застанат пред камерата. Тоа се работи кои мора да ги научат или да имаат предзнаење за да им биде полесно кога ќе се соочат со вистинското репортерство. Па јас мислам дека времето на дилетантизмот и на импровизациите во новинарството треба да заврши.